Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Kosovka. Happy birthday to you. Роденденската песна по кој знае колку време се слушна во Сарчиево. Повод беше несекојдневен јубилеј, 100-тиот роден ден на баба Савка. Како да се доживее стотка? Јадело со, овци имаме, млеко, сирење, такви работи. Гудиња колеме свински. А и мрсничко, значи, а? Јадам се, па шо? Винце пинувам. И ракијске. Тоа внучето ми дава секој ден. Е, па тоа да работе крвто, онака не работе. Зад себе баба Савка има спомени од две војни, памети и српско и бугарско, и сиромаштија и убав живот. Пред себе има три деца, осум внуци и девет правнуци. Сите тие денес беа покрај неа. А радост голема, многу ни е убаво кога се собереме сите и тоа ни е најголемата чест. Кога дојдеме тука, прво трчаме со неа да се поздравиме, да се видиме, па после да работиме нешто. Што ќе направиме? Прво на неа ќе дадеме, после ние ќе јапнеме. Така ни е кеф и она не многу поштува и ние многу ја поштуваме. Не, кога живеел се 100 години, 150 дека живее. Многу се радувам мојата баба што јас што дојдов на прабаба 100 години. Чест на баба Савка и направи и градоначалникот, кој на прославата беше специјален гостин. Нашата желба е баба Савка да ни поживее многу подолго. Во една прилика таа рече дека и 130 години имало во Русија една жена која живеела, јас си посакувам да живее 130 години и ќе ја посетувам. За жителите на Сарчиево, баба Савка е третиот символ на селото. Па биде прво чешмата, по чешмата после го отвараме Гинисо, втор и сега баба Савка трет. А за оние најмладите, 100-те години на баба Савка се можност за проверка на знаењата. 100 години е еден век. Долговечноста е наследно во семејството на баба Савка. Мајка ѝ починала на 100 години и 2 месеца, а брат ѝ е веќе длабоко навлезен во 90-тите. Само без нервози. Само не се нервирајте, сѐ ќе биде. Не барајте правда. Е, тоа е. А како што обично бива на роден ден, никој не оди со празни раце, па баба Савка од денес има нови златни обетки, подарок од правнуците. Кога ќе наполни 130, очекува и златно ланче. Ама чекај сега, дедо Ангел не може да познае.